Dobar den, ja sam Angela Pingova, a zajedno s ume nas se družite od ponedelnog do petog od 10 do 14 uz Radio Interop na radio mreža Kanal 77. Slušama. Društvena, zabavna, семејна. Пријапска газоза и понатаму освежува во моментите на најголема среќа и задоволство. Продолжате да уживате во единствениот пијалок кој со години е неизоставен дел од нашата семена трпеза. Пријапска газоза освежува и сближува. Дали ви здоде од превисоки сметки за повеци кон странство? Ние ви нудиме решение. Со меѓународни повеци од само 1 денар за минута, Лајка Мобајл е новата мобилна мрежа во Македонија. Искористете ја и можноста за бесплатни неограничени повеци кон Лајка Мобајл броеви во странство, за да бидете во контакт со пријателите и семејството надвор од земјата. Нарачајте ја вашата бесплатна сим картичка на laikamobile.mk или на 079-1212. Лајка Мобајл. Поврзете се со светот за помалку. Здрав, природен, вкусен и единствен оброк. Готов за само 5 минути. Супи од Макс Струмица. Супи со полувкус.